Любителите на класичната музика Викендов има можност да уживаат во концертот на баритонот Ристе Велков во пијано придружба на Јанинка Невчева во Центарот за култура. Инаку Велков е роден во Скопје, каде го завршува средното музичко училиште во класата по соло пеење на професор Николовска, а дипломирал на факултетот за музичка уметност во Скопје во класата на професор Милка Евтимова. Магистрирал во 2011 година на истиот факултет во класата на професор Билјана Јакимовска. Во периодот од 1990 петтата година до 2000-та, основите на оперското пеење ги стекнува и изучува кај тенорот Гога Трајанов, се надградува кај Стојан Стојанов Ганчев во Загреб и кај светски познатиот баритон Николај Херлеа во Букурешт. Од 2001-та година специализира и се усовршува во приватното оперско студио кај легендарниот баритон Стојан Попов во Софија. На интернационалната сцена дебитира во улогата на Жорж Жермон во операта Травијата во Бургас во 2002-та година. Настапувал на истакнатите фестивали Охридско лето, Скопско лето, Мајски оперски вечери. Репертуарот на Ристе Велков ги вклучува улогите на Грофот Луна во Трубадур, насловната улога во Набуко, улогите на Маруло, Монтероне и Риголето во истоимената опера, Енрико во Лучија ди Лемермур, Дон Карло во Моќ на судбината, Мазето во Моцартовиот Дон Джовани, Валентин во Фауст, Вангел во Илинден од Кирил Македонски и многу други.